мирисна само, вештачки, и е јако жолта, дули флуоресцентна. А тестото е полно со флуоресцентни, мали, помали од милиметар кои светкаат, а се прани за тоа да рибата го види оддалеку тоа што светка. И се става на трокукар, не фаќаме ние на обична јадица. На тапа или на овоце? На ово, секојаш ново. На тапа не сум фаќал никогаш. Секојаш на овакво и оловото е околу 10 до 12 грама, подвижно, од спојката, они шо ја викат connection, кај нас викат осмица. Од осмицата зависи од времето. Ако е летно време, треба да биде кратка. Ако е зимно време, треба да е долга. Долга. Метар до метар и 10. А кратка е 80 сантиметра. Оти рибата, кога е летно време, е доле. Затоа што е многу топло. И пастрмката сака ладна вода. А крапот, крапот се фаќа на тесто, специјално тесто кое го правиме ние дома. Некој рецепт ќе ни кажеш? Режини ли го прават? Рецептот е следен. Се зима пченкарно брашно, обично органик, оти краповите сакат органик. Пченкарно брашно кое се става мед, јајце, ванила и све тоа се меша, едно пола саат, се прави топка толкава. Да се завиткува у најлон, за да не се осуши. И от таа топка има специјални, тука не сум видел никогаш. Вие го викате да го примам и крапот, па после иде 2 см. Тамо у самата таа челична е правена, има 5 јадици кои се забрцуваат во тестото. Тестото е големо, толкаво. И се враќаат назад. И кога фаќат крапот, го голта, иде назад, сите 3 или 1 го фаќаат крапот. Крап не е голема мајсторија да се фати, меѓутоа има одредено време. Се фаќа од крај на мај до крај на октомври. Рековме више дека пастрмката, калифорнијска пастрмка, најдобро. Од октомври до некаде до крајот на март-април. Оно бара студено време. Највише риба сум фатил кога имаше снег. Таму кај шо одиме 2100 метра висина, и е скијачки центар, тоа е 2,5 саат од Лос-Анджелес, тога се фаќа најубаво, кога е студено. Студено и сончено. Тога е фатив 11 риби, од кои 5 риби ми се откачија. И отидо во езеро. Не ги бев добро заврзо. Али ако ме фатат со поише од 5, ке ме казнат. Према тоа, обично не дозволуваме да носиме поише од 5, али бидејќи сме македонци, а македонецот не може да не украде, шестата, седмата, осмата риба е или ставаме во песок, или у фрижидер, па ја криеме во некој жбу. Доктор. Тебе да ти дадам тој имейл да го прочиташ од попот, како пишува. Му викам дека сум бил на риба и дека ништо фатил ништо. И му вика тоа зависи од среќата, ја колку знам ти си добар рибар. Ама, и ми вика, ја, од како ти ти за Македонија не сум бил на риба и те чекам со нетрпение. Добро. И Господ со вас. И Господ со вас, да? Секој завршува и Господ со вас. А колко е годишната дозвола таму? За една трска е 42 долара. За сите води или само за вештачки езера или за држава? За цела Калифорнија. За цела Калифорнија. Калифорнија има околу 42 милиона народ. Не е најголема држава, најголема е Тексас. Значи, и е долга околу 1800-2000 километра. Има брег поред Атлантски океан, пардон, Тихи океан. Тихи океан. И има сигурно стотина езера и стотина реки, гори у северниот дел. И таа дозвола важи за цела Калифорнија. Значи, 42 долара за еден стап и уште 12 долара за вториот. 54 долара е годишно. Шо за Америшки услови не е многу скапо. Не е скапо вопште. Значи за сите води, така? За сите реки, води. За ово... Све, све, све. Одиме на една многу интересна река, се вика Керн Ривер. Тоа е дива река на која се одржаваше лани светско првенство и на која се фаќа речна пастрмка. Речна. Многу бава река, али треба голема мајсторија, тоа е многу брза.
и треба да ја држиш јадицата, што ја не сум мајстор за тоа. Стапот. Тамо се фаќа најбавречна пастрмка. Таа е река долго околу 800 км и се влива во Атлантски океан. Су фаќал два пати, меѓутоа не фатив пастрмка, али фатив, они го викат риба која што јаде песок, има големи мустаки. Не знам како се вика македонски. А американците ја викат риба што јаде песок. Таа лежи доле. И се фаќа на црв, само на црв. Ја фрлив двете трски, што е забрането. На река само една трска имаш право, не две. На езеро две. И ги фрли двете и на двете фатив. Две такви, големи, по кило. Меѓутоа, овие не ги сакат тие риби, затоа што се полни со... полни со коска. Нешто као кленот. Треба се чини дури и повише. Коска до коска.